Европската унија не е надлежна да решава историски прашања. Таквите спорови треба да се стават настрана во процесот на пристапување кон унијата, порача председателот на Латвија Егилс Левиц од Скопје, одговарајќи на прашање каква порака испраќа ЕУ, толерирајќи една држава членка да промовира ликови со работници на фашизмот како Ванчо Михајлов и дали е тоа патот по кој треба да одат земјите членки. Левиц, која во официјална посета на земјава на заедничката пресконференција со председателот Пендаровски, јасно посочи дека ваквите прашања немаат ништо со критериумите за започнување преговори на една земја со ЕУ, нагласувајќи дека Македонија заслужува да е дел од европското семејство. Европската унија не е надлежна да ги решава, дури ниту да дискутира за тие историски прашања. Надлежноста на Европската унија е предвидена со договорот за основање на Европската унија и таму нема ништо да најдете во однос на историските спорови. И јас би кажал дека историските разлики не смеа да бидат причина да се оспори капацитетот на земја кандидат да продолжи на патот на пристапување во Европската унија. Председателот Пендаровски и се заблагодари на Латвија за нејзината искрена поддршка за македонските евроинтеграции, потенцирајќи дека одлуките за проширување се во директна корелација со мирот и безбедноста во Европа. Она што за жал остана непроменето во меѓувреме е фактот дека ние се уште чекаме на формалниот почеток на преговорите со Европската унија. На оваа тема посветивме значаен дел од нашите разговори денес. Ви благодарам што Латвија е една од земјите членки на Унијата што одамна ја препозна нашата подготвеност, посветеност, па и пожртвуваност за остварување на стратешката цел членството во Европската Унија. Двајцата председатели на пресконференцијата ја осудија и руската агресија врз Украина, изразувајќи надеж дека со заеднички напори на сојузниците повторно ќе се воспостави мир во Европа.